Вау. Лудо. Незаборавно. Пријател. Енергичен. Можност. Успех. Искуство. Мој. Сите луѓе што ги запознав и целодневките. Дружбата со останатите учесници на предизвикот и игрите. Снимањето на промо видеото, кога ни треба 60 тејка за една минута видео. Не можам еден да избрам, искрено. Многу се. Би рекла дека омилено од целиот процес ми беа кавгите, кои цело време се обидувавме да дојдеме до крајниот резултат, ама на крај искочи се супер и целиот тој процес, целата таа фрка не сближи уште повеќе. Тимска работа, ново знаење за дизајн и 20.000 долари. Дека доколку се сака, се може да се направи. Тимска работа е повредна него као самиот да пробаш да направиш. Да верувам во себе и можам се. Вреди дека треба да си ги искажеме идеите и да ги искористиме можностите. За многу нешта, ама можам да одвојам. Нешто да одвојам. Дека треба да веруваш во себе, во својата идеја, во својот тим, бидејќи само така ќе успееш да си оствариш зададената цел. Дека треба да веруваш во себе и да се бориш до самиот крај. Забавно, интересно, нервозно. Неизвесност, возбудливост, помалку и паника. Имаше моменти и за забава, и за учење, и за работа. Компетитивна, но со победнички дух. Да знаат која им е заедничката цел и да знаат дека без разлика на сите препреки, се ќе заврши како што треба на крај. И да впиваат како сунгер. Сигурни да бидат во себе и во сите. Вистинска желба за промена, посветеност, ентузијазам. За сите тие што се заинтересирани да аплицираат, да одат до крај со својата идеја, да работат тимски и да се потрудат највише што можат. Верувајте во себе, бидејќи можеби јас не верував дека можам да бидам дел од тимовите што го направија проектот да им се оствари, но можете и вие. Да веруваат во себе и во својата идеја. Вреди да го посветат своето време на ова, е одлично искуство. Веруваат во себе, бидејќи тоа е единствениот пат до успех. Да не се плашат да се пријават и доколку имаат своја идеја, да дојдат да ја споделат со останатите и да веруваат во она што го прават. Да не се плашат и да аплицираат и да бидат креативни.